Проблеми со СКАДА системот, кој кога функционира ги лоцира дефектите, е причина за дводневниот прекин во водоснабдувањето на поголем дел од населбата Оризари, како и на делови од градот Кочани. Екипи на комуналното јавно претпријатие Водовод вчера попладне ги поминале сите далноводи за да лоцираат каде се губи водата, која од бунарскиот систем кај Грдовци преку главните цевководи се дистрибуира до населените места. Откриле дека пукнала главна доводна цевка во близина на фабриката за хартија, среде оризовите полиња, при што веднаш се пристапило кон подготовки за санирање на дефектот. Денеска со механизација и пет члена екипа се работеше на оспособување на далноводот во услови на кал и температура на воздухот околу 40 степени Целзиусови, при што дефектот е отстранет до 14 часот, кога населението во Оризари доби вода во чешмите. Од комуналното јавно претпријатие Водовод апелираат за рационално користење на водата од водоводната мрежа, со цел да се овозможи и корисниците во повисоките зони континуирано да добиваат вода. Инаку, бунарскиот систем, кој е со максимален капацитет од 230 литри вода во секунда, деновиве работи со полн капацитет. Меѓутоа, неконтролираната потрошувачка и особено наводнувањето на бавчи и дворни места доведуваат до намален притисок кај поедини семејства или до краткотрајни прекини.